Почитувани, додека довчерашниот министер Николовски и неговите другарчиња од владата правеа скапи коктели во министерството позади мене, земјоделците едвај врзуваат крај со крај. Откуп на земјоделските производи нема или е по мизерни цени, а каналите за наводнување низ Република Македонија се неисчистени. Додека Љупчо Николовски пие скапи вина, вработените во АД Водостопанство немаат земено плата два месеци. Почитувани, АД Водостопанство е со долгови и со блокирана сметка, а Николовски на скапа забава ја гостеше целата влада. Заев, Николовски и новиот министер, на кој што ни името не му го знаеме, треба да одговараат дали АД Водостопанство има долг кон ЕВН од 60 милиони денари, дали има блокирана сметка за над 13 милиони денари и дали има нови доспеани долгови од над 40 милиони денари. Прашуваме, кога и како се направени овие долгови? И како има пари за луксузирање, а нема пари за сервисирање на долговите и домаќинско работење на АД Водостопанство? АД Водостопанство е блокирано поради неспособноста на менаџирање на кадрите на СДСМ. Каналите се неисчистени, нема резервни делови за опремата на претпријатието, ниту набавка на гориво за возилата. Дополнително, годишно претпријатието плаќа оперативен лизинг во висина од 83.000 евра за 14 возила кои за 5 години треба да ги врати во салон и дополнителни 10.000 евра за луксузното возило на директорот. Почитувани, ова е расипништво од невидени размери. Ова е недомаќинско работење и трошење на народните пари за лични хирови и луксузирање. Одговорност за недомаќинското работење на владините функционери мора да има. Парите мора да одат за унапредување на земјоделството, а не за скапи коктели и долгови кои никој не знае кога и како се направени. Ви благодарам.